Постојано ви се јаде по цел ден, сигурно немате доволно протеини уште во појадокот. А протеините во првиот оброк придонесуваат за стабилизација на шеќерот во крвта и за поголема ситост. Затоа сега со протеинскиот леб на Житолукс составуваме три типа сендвичи, одлични за доручек. Прво правам намаз од лук и сол, сушени домати, сок од лимон и буковец. Потоа намазот го мачкам на леб, додавам моцарела, домати, маслинки и малку балсамик. За само околу 300 калории имаме 20 грама протеини, од кои 10 се само од двете парчиња леб. Изедете два вакви сендвичи и веќе имате 40 грама протеини за 600 калории. Ова е сендвичот број 2. На едно парче леб мачкам хумус, а на друго пасирано авокадо. Додавам јајце, домати, краставица и рендан морков. За околу 400 калории, колку што е сендвичот, и овде имаме минимум 20 грама протеини. И еве уште еден предлог сендвич: пасирам крем сирење, додавам димена пастрмка, обичен и млад кромит, макдонос и црн бибер. И ова фактички е намаз за последниот сендвич, кој за само 400 калории содржи над 20 грама протеини. Рековте, тешко е да составите добар оброк. Ние овде имаме три супер идеи.